Возобновување и унапредување на местните заедници како битен елемент на локалната самоуправа, кој ќе им овозможи на граѓаните да придонесуваат за нејзино подобро функционирање во целина, е цел на отпочнатата иницијатива од страна на градоначалникот на Крива Паланка Борјанчо Мицевски, која беше озваничена на состанок со дел од претставниците на местните заедници од општина Крива Паланка. Идејата за иницирање на овој тип средба пред се доаѓа од мојата предизборна кампања, како и од чувството на одговорност и обврска на човек кој ја превзема функцијата градоначалник на општината. Мојата намера е да оствариме подобар линк, зголемена комуникација и унапредена соработка во областите кои ќе бидат ваши потреби и приоритети, истакна Мицевски. Тој посочи дека со унапредување на функцијата на местните заедници непосредно ќе се согледуваат и проблемите на заедничкиот живот и ќе може да се расправа за можностите за нивно решавање. Граѓаните ќе можат да донесуваат одлуки и да здружуваат средства, како и непосредно да се ангажираат во спроведување на заеднички донесени одлуки. Во постапката за основање, како и во понатамошното функционирање на местните самоуправи, општинската администрација секогаш ќе биде во координација со нив и сите иницијативи и активности ќе бидат потпомогнати и поддржани со стручна, техничка и материјална поддршка од општината, дополни Мицевски. На средбата беа одредени и датум за остварување на состаноците за основање на местни заедници и избор на нови раководства.